ВМРО-ДПМНЕ ја започне иницијативата за поништување на законот за попис. Велат власт има план да спроведе политички фалсификат, а не статистичка операција. Поради тоа со помош на граѓански потписи ќе го рушат ова законско решение. Претеникот на ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошовски вели доказ дека власта го политизира пописот доаѓа од тоа што коалиционите партнери СДСМ и ДУИ веќе почнаа да лицитираат со бројки и проценти. Заев и неговите министри се многу свесни дека големото мнозинство на граѓани во Македонија се сомнева дека овој попис ќе биде политички фалсификат наместо да биде веродостојна статистика. Во спротивно, ќе прифатеа граѓаните на регуларен начин преку Министерството за правда да ги соберат подписите за спротивставување на ваквиот закон. Власта пак не одстапува, пописот ќе се одржал во април. Уште еднаш порача премиерот Зоран Заев, вели убаво е секогаш да имало политички консензус, но попис морало да има бидејќи не сме ги знаеле бројките кои ги имаме во државата. Пописот е од 1 до 21 април како што е предвиден и тој треба да се заврши. Иако се испрати апел дали треба нешто да се промени, уште еднаш повторувам, летото никаде не се прави попис. Септември е кампања за избори, октомври се редовните локални избори. Ако одложуваме кога? До мај да одложуваме, што ќе смени тоа? Така да, треба да се фокусираме сите одговорно и да излеземе, да го завршиме пописот. Тоа е граѓанска обврска на сите граѓани. Покрај барањето на ВМРО-ДПМНЕ за одложување на пописот, опозицијскиот лидер Мицкоски бара и предвремени парламентарни избори. Уште едно барање кое е одбиено од страна на премиерот. Не знам јас тоа кој космонаути гледат од месечината како тоа ќе се случува, но јас тврдам дека воредни парламентарни избори нема да има, заради тоа што не носат ништо добро на државата. Впрочем и да има, тие нема ништо само да променат, нема ништо да променат, само може да ги закочат развојните проекти кои што буквално треба, мора и ќе се случат во периодот од 2024 кога доаѓаат редовните парламентарни избори. Од ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека пописот е необходен, но велат дека не смее да се одржи во услови на пандемија, па поради тоа предлагаат да биде одложен за пролетта 2022 година. Како пример дават 10 држави кои поради COVID-19 ја одложи оваа статистичка операција, а меѓу нив една Германија.